Почувани представници на медиумите, почувани граѓани, денес имав привилегија да бидам поканет и да се обратам на оваа завршна конференција на Мрежа 23, која организаторите ја насловиле како поглавје 23 Пандорина кутија или клуч за добро владење. Тоа беше добра прилика да подсетам дека Европската комисија одлучи во преговорите со идните земји членки поглавјата 23 и 24 да бидат први отворени. Тоа се поглавијата што ги покриваат судството и темелните права, правдата, слободата и безбедноста. Тоа се поглавија што имаат за цел да ја дефинираат и да ја зајакнуваат Европската унија како заедница во која на европските граѓани им се гарантира најдобрата легислатива и најдобрата средина за владење на правото. Потенцирав дека темите на ова поглавје, колку што се итни за Европската унија, дотолку се побитни за сите нас, за граѓаните, за Република Македонија. Ниту Европската комисија, ниту земјите членки на ЕУ нема да прифатат половично реализирани реформи. Крајно и најбитно, ни нам не ни се потребни половично реализирани реформи. Напротив, зборуваме за коренити промени. Кога ќе го отвориме поглавјето 23, Европската комисија и земјите членки на Европската унија треба да бидат силно убедени дека Република Македонија е подготвена за Европската унија со ефикасна и функционална институционална рамка за владење на правото и правдата и за спречување и за борба против корупцијата. Нагласив дека препораките и влијанието на граѓанските организации од Мрежа 23 имаат значајно место во процесот на нашето пристапување во Европската унија преку активно вклучување во следењето и еволуацијата на политиките и спроведувањето на законодавството на ЕУ со фокус на поглавјето 23 правосудство и темелни права. Повикав на проактивност, борбата против корупцијата и борбата за правично и стабилно правосудство мора да се случува и однатре и надвор од институциите. Граѓанските организации ја имаат не само улогата на коректив, туку и оврската да влезат во партнерство со сите чинители кои се борат да искоренат корупцијата. Уште една активна улога на владата е да биде партнер, да ги отвори вратите широко за експертиза, знаењата и критиките што доаѓаат од добронамерниот граѓански сектор. Заедно да изградиме систем во кој ќе има нула толеранција на корупцијата и нула толеранција на кршењето на човековите права. Благодарам. Шефот на грчката дипломатија Никос Котзијас даде изјава во која што вели дека е дојдено време да се каже едно големо да или големо не. Меѓу другото во изјавата спомена дека три имиња се во игра: Република Нова Македонија, Северна и Горна Македонија. Вистина ли ова, точни ли се информациите и до каде е процесот, односно телефонскиот разговор кој што се очекува меѓу вас и Ципрас? Јас верувам дека на вистина сме на самиот крај и ќе останам внимателен за да крајот биде успешен, среќен крај. Не би коментирал детали од проста причина што се уште се создаваат околностите да се случи телефонскиот разговор. Јас верувам дека денови се во прашање да се случи телефонскиот разговор и веднаш што тоа се случи, како и за неговата содржина, ќе ги информирам граѓаните на нашата земја. Не би коментирал детали, заради тоа што, еве, поставувајќи го вашето прашање, размислувам дали ќе е сензитивно или не сензитивно прашање. Денови се во прашање, ќе останам внимателен и сигурно и вие и граѓаните и вашите гледачи ќе ме разберете за тоа, затоа што овие денови сакам да бидат денови на успешно привршување и завршување на процесот. Сите детали кога ќе бидат договорени, се надевам договорени успешно, веднаш ќе бидат споделени со граѓаните. Не сакам стварно ниту да потврдувам, ниту да демантирам делови, заради тоа што на било кој начин, на некој начин ќе можам да наштетам веројатно на процесот. Не би сакал. Чувствително е кај нас, чувствително е во Грција, се носат сериозни одлуки во овој правец. Да не заборавиме дека на крајот граѓаните одлучуваат на референдум, но важно е како тоа ќе биде договорено, доколку биде секако договорено, како тоа ќе биде доволно мотивирачки за граѓаните, такви работи се многу важни, а ако преурането излеземе со некои детали, можеме да направиме сериозна штета на преговорачкиот процес. Како прашање за денешната конференција на
како одговарате на критиките на професорот? Па во суштина, мислам дека во секое демократско, транспарентно и отворено општество, критиката е неопходна и насушна потреба. Само на тој начин може сите институции да се подрбат. Тоа е секако извршната власт, но и правосудството и сите други независни институции кои што постојат во државата, посебно ако ги зајакнеме оние контролни механизми за кои што сите се надеваме дека стварно ќе бидат експертски и професионално поставени, за да има 16 отворени очи при имплементацијата на сето она што го договараме со граѓанските организации, со фелите, со опозицијата, со институциите. Многу е важна имплементацијата во Македонија. Од минатото научивме многу работи, но една сигурно, а тоа е дури кога постојат одлични закони, ние знаеме да фалираме, односно да направиме неуспешна нивна имплементација. Имплементацијата е многу важна и само преку критика и директно кажување во очи можеме да успееме во овој многу значаен процес за граѓаните и за нашата земја. Та фила како што барата ЛАИДЖИЕ во подготовката на законите и дали стратегијата за реформи во правосудството била, да речам, презабрзана при донесувањето во... Мислам дека беше навремена, заради тоа што таа стратегија прво е и динамична. По неа работи Советот за имплементација на стратегијата и буквално дава широчини. Многу е важно што општеството знае што сака да постигне. А тоа е независно и транспарентно правосудство, ако зборуваме за правосудството. Отчетни, ефикасни, ефективни јавни службеници. Безбедност која што ќе гарантира сигурност и стабилност за граѓаните и нивна сеопшта безбедност и слично. Е сега чекорите, на вистина, како ќе бидат дефинирани, не зависи од тоа колку максимално ќе ги искористиме нашите капацитети. Дел од тие капацитети се и универзитетската фела. Таа е вклучена, но веројатно може повеќе. Вратите се отворени и треба да присуствуваат заради тоа што не само што ги повикуваме. Тоа е нивна обврска на професорите, како што е обврска на извршната власт, на парламентот, на граѓанските организации, на вас, медиумите, на сите, затоа што тогаш само можеме да бидеме сигурни дека Македонија ги искористила сите свои капацитети. Јас верувам дека се повеќе и повеќе ќе бидат присутни представниците од универзитетите. Како што рече професор Калајджиев, јас знам дека имаме 24 правни факултети во државата. И веројатно само по еден представник денеска да имаше од правните факултети ќе беа 24. Можат повеќе, секако ќе има разни форуми и форми на нивно вклучување. Апелирам секој да се вклучи, понесен од порив да ѝ помогне на татковината. Помина 3 месеци, кога ќе имаме политички договор за како на ПФ, зависи да биде објавен во службен весник. Јас на неколку средби со претседателот Иванов се обидам да мотивирам и да поттикнам да се стави тој подпис заради тоа што се крши уставот. Парламентот е блокиран во извршувањето на својата функција, зборувано преку овој закон. Тоа испраќа порака дека претседателот може да се одлучи кога сака, кој сака закон да го стави во така наречено џебно вето. Тоа не е функционална демократија. Одговорноста е преголема. Се крши уставот овде. Само ја користам приликата да апелирам да се стави подписот и да се повикате институциите, тоа е Уставниот суд, и, не знам, да се обратиме до Венецијанската комисија. Тие се тие надлежни кои што треба да кажат. А ние сме институциите секако кои што ги создаваат соодветните чекори на носењето на легислативата. Во овој случај претседателот подпишува закон, парламентот гласа, владата е предлагач внатре, но Уставниот суд е тој што кажува дали нешто уставно или не. И да има нешто неуставно и да има нешто, не знам, проблематично, секој пат може да се промени, но законот мора да диша. Ако законот диша, јас верувам дека тогаш како растеретени со одредени ускратени права досега, ќе можеме многу посилно да влеземе во вака најавениот процес на отварање на поглавје, почеток на преговори за Македонија, тогаш ќе можеме да бидеме со 100% фокус на она што е важно за сите граѓани.